ja su meni jedna od organizativnička zapasena. Razno što treba, nema, onda i dajko mi je bolj, što je da ne može očigodati. Ako pokanite me Ognjan, on mi je gostin predavač, se nadam će uživati po predavanje. To je jedna molba predavačima, ja nema držav mnogo. Telefonite ga isključite i ve molbam, obidete se, a ne draskajte mnogo se osločenjata, zašto se snima i nema da izgleda tražbe. Ok? Ajde. Malko čudno mi padna ova da ne traskate sa stolčinjata, verojatno imate iskustvo sa traskanjem. Ви благодарам пред се за поканата, врз основа на сите случувања кај нас, бонтонот и комуникацијските вештини не дозволуваат да ви се обратам со добар ден, со оглед на денот. Затоа ќе ви се заблагодарам за тоа што ме поканивте. И токму од селото тоа и почнува начинот на комуникација со јавноста и начинот на кој што треба да се обраќате и да имате... пред се мора да имате чувство за она што го правите. Пред се мора да имате чувство кога презентирате нешто, не да ја познавате публиката. Барем малку од малку да ги познавате ситуациите, случувањата и да можете да го започнете вашето презентирање, вашата комуникација, вашиот однос со медиуми, да речеме, или општо меѓу себе, да го правите тоа со познавања кои што ќе ви дадат можност за воведно излагање преку кое што ќе, како айсбрејкер практично, како кршач на мразот, ќе го искористите и ќе започне се по тоа. Во случајот айсбрејкер беше моментот дека јас искрено не знам зашто ви рекла да не траскате со случињата. Ама автоматски така на тој начин го привлекувате вниманието со тоа што некако се чувствувате поблиски до публиката на која што и се обраќате. Во тие комуникацијски вештини, мене ми е многу мило што прво имате предмет за медиуми и комуникации, бидејќи во денешно време мислам дека тоа е предмет кој што мора да се има во секоја наставна програма, како што е предметот за предприемничко, бидејќи тоа е веројатно на предмет кој што ќе го предводи општеството понатаму, но за предприемничкото, па и за се она што планирате во животот да работите, мора да имате нешто кое што се вика комуникација. Ваквите работи не смеат да ве гунат, например, кога зборувате, кога се обраќате или, например, случувањата острана кои што ги имате и кои што може да се случи или пак ви пречат, веројатно, во комуникацијата, не смеете да го дозволите тоа, не смеете да дозволите некој да ви го зема вниманието, не смеете некој да ви ја прекинува мислата да дозволите, бидејќи со секое прекинување на мислата, практично, вие го губите водството во комуникацијата која што ја имате, го губите водството во начинот на кој што би се одбивала таа комуникација и тој разговор. За бидејќи Еми ми спомна видеа некои да презентираме, да прикажеме, од страна на технички аспект се чувствувам многу долу некаде во спрема вас. И ми беше страф технички да се запаќам. Не дека немам познавања, ама така некако. Не се запаќам за работи за кои што не ги познавам добро, а спроти мене седат отприлика, по пресметките на толку и отприлика ми треба да се стои нешто. Но и од тоа од една страна, но од друга страна сметам дека многу би било глупаво да зборуваме за комуникацијски вештини, а јас да застанам сега пред вас и да ви пуштам видеа и потоа да си ги коментираме видеата, а при тоа да не се пренесе ништо или да не разговараме. Ме интересира, нема да ве прашувам што мислите дека е комуникација, бидејќи дефиниции може да си прочитате во учебници, може да си разговарате за тоа колку сакате и комуникацијата е нешто што секој си го сваќа на начин на како што не му одговара. Но што мислите дека би представувало комуникацијска вештина за вас лично? Кој би бил? Можност да се пренесе одредена информација на некој друг.
Dobro. Drug. Ajde, šujete, brainstorming može da pravime, ne je nikakav problem. Јас бидејќи кога учев средно во Прилеп ние имавме табли со маркери, немавме со креди, кога ќе видам табла со креда, многу сум кефлија, искрено морам да кажам. Обично сите ми велат, толкова вие многу напред сте биле тук дарите. За чудо го нема правата да. Добро, друг некој? Не размислувајте, значи кога правите брейнсторминг, тоа е првиот начин на кој што ја отворате вашата комуникација. Не кребете рака, само кажувајте. Лична комуникацијска вештина сметам дека е можност да пренесеш своје лично мислење на и тоа да биде на интересен начин, да го привлече вниманието на слушателите. Добро, пренос на информација на интересен начин во случајот би било. Да, вниманието на слушателот, зашто има многу информации. Добро, привлекување внимание. Може така? Може. Друг? Бидејќи бавно пишувам, може слободно да размислувате. Знаете она како што беше, Симе, ти пишувам бавно, зашто знам дека бавно читаш. Друг? Ако сакате, бингајте ме ако ви е болесно. Ама тоа не е развивање комуникацијски вештини. Како? Размена на идеи. Добро, размена на идеи. Друг? Кажи. Искажување став. Размена. Искажување став. Добро. Се што ќе сватите, се што мислите дека е комуникацијска вештина, тоа и е. Секоја комуникацијска вештина кај различен човек индивидуално различно се развива. Кај некого се развиле повеќе, кај некого се развиле помалку. Во секоја вештина на човек е да знае како да ја пренесе информацијата. Кога вие ќе застанете, да, јас сум малку немирен во однос на камерата, така што се извинувам од страх на тој што снима. Кога знаете вие, кога имате на пример нешто да презентирате, да речеме во фирмата која што ќе сакате да се вработите или во која што ќе се вработите во иднина, и сега одеднаш влегувате во таа фирма и ви велат сакам таа и таа програма ти да ми ја презентираш мене и да знам зошто таа програма треба јас да ја финансирам и зошто таа програма треба реално да ги потрошам моите пари на неа. Значи тоа пазете може да биде човек кој што едноставно има финанси кој ќе ви биде мецена. Ама не се разбира од вашата работа, ви верувате в работу во однос на тоа дека сте стручњак, ама јас искрено, кога сакам да ги вложам моите пари, јас сакам ти да застанеш пред мене и да ми објасниш зашто треба да ги вложам моите пари во кај тебе и во твојот проект. И вие тука треба сериозно да ги развиете вашите вештини, затоа што може да се случи вашиот проект, вашата програма да биде многу подобра од програмата на вашиот противник, ама вашиот противник има подобни комуникацијски вештини. И вие тука джаби сте работеле. Не заради друго, туку од како ќе ја презентирате, веќе не сте ни сигурни дали во иднина некој нема да ви ја пресебе идејата и дали пропадне се до тоа. Значи, секој момент треба да го искористувате и токму затоа треба да ги имате и вештините развиено комуникацијски. Тие меки вештини кои што се нарекуваат, јас не би... Да, во ред, тие се нарекуваат меки вештини или soft skills, но тие се во суштина премногу јаки. Бидејќи ако ги имате развиено, може да продадат се што сакате да продадете. Ако ги имате развиено, може да убедат се што сакате некого да убедите, да го сторите тоа благодарение на нив. Значи тоа е многу моќно и многу силно. Не за џабе се велело и се уште се вели дека зборот е најмоќното оружје и отварало железни врати и слично. Добро, тоа се клише мовети, но во суштина не се излезени од нигде никаде, туку реално затоа што постојат. И вие на тој начин треба да ја пренесете информацијата практично на оној на кој што му е наменета. Треба да го привлечете нивното внимание. Самиот факт дека некои, например, добро, има, да речеме, некои луѓе повеќе ги употребуваат своите, влезе слободно, некои луѓе повеќе ги употребуваат своите атрибути, кои што ги посетуваат, а кои што се предност во однос на другите во привлекувањето внимание. Например, конкретно ќе почнам од себе си, ете, природата ме дарила со таков глас, за да можам да го привлекувам вниманието,
и никој да речеме да не се дрзне да ми го да ме предизвикува да се надвикуваме, бидејќи нема да ме надвика. Некои луѓе, колку и да ви звучи ова чудно, не едукацијски, сексистички може би, и непримерно на млади луѓе да им го кажувам, но некои луѓе, например, тоа го прават и преку изгледот. Постојат луѓе кои што ќе застанат и ќе презентираат и ќе ги истакнат своите физички атрибути, за да можат на тој начин да привлечат внимание. Но се до она, до она одредена доза, тоа се неке меки вештини. Се е тоа до она одредена доза, каде што тоа не преминува во вулгарност. Значи, дури и кога користите шеги, дури и кога сте неофицијални во комуникацијата, тоа не смее да премине, границата на вулгарност. Вие мора да си ја задржите вашата културна рамка, вашето достоинство. Бидејќи ако преминете на вулгарност, луѓето или ќе ве сватат несериозно, или никако нема да ве сватат. А ни едната ни другата варијанта не би одговара. Размената на идеи во комуникацијските вештини е веќе следниот чекор, право, тоа е веќе следниот чекор каде што вие сте почнале и сте достигнале до ниво каде што сте ја презентирале вашата информација, сте го презентирале она што вие сакате да го пренесете на другата публика и истовремено сте го привлекле вниманието на тој начин и сега веќе време да размениме идеи. Е, тука веќе треба да знаете како да го одржите водството во разговорот, каде што нема да дозволите, ако вашата идеја ја сметате за многу попродуктивна и при тоа не добивате контраргументи дека таа идеја, впрочем, има некоја подобра која може да ја надмине, и се уште се борите, пазете, мора да внимавате на егото и на суетата. Не смеете да дозволите вашето его и суета да ја истурка до тој степен вашата идеја, а при тоа знаете дека постои подобра идеја. Тоа се веќе морални и етички кодекси кои што со текот времето се развиваат. Но во размената на идеи, треба да знаете да се држите до себе си и до оно што вие сте го обмислили. И во тој случај, треба да културата е тоа која што и трпението. Трпението е она за што мене најмногу ме задеваат по социјалните мрежи, дека сум имал челишни нерви и овтоми и не знам тија што. Трпението, верувајте ми од искуство, ви кажувам, е многу клучна работа. Да не дозволите никој ниту да ви изнервира. Бидејќи првиот момент на нервоза кој што би ви се јавил во комуникацијата со друга личност, во вашите комуникации, тоа веќе не е вештина, ако го изгубите трпението. Тоа веќе вие имате минус и имате слабост. А кога јас како соборник ваш ќе почувствувам дека вие имате слабост, јас таму ќе ве гадам. И тука завршува приказната. Вие тука веќе сте изгубиле битката, сте го изгубиле муаветот и веќе не го водите се по тоа. Значи тоа се тие комуникацијски вештини. Искажувањето став е дел од размената на идеи. Кога искажувате став, треба да се држите до својот став. И не значи тоа цврсто дека сега јас тоа не сум застанал и нема мрдање понатаму од моето мислење, туку треба и да ја слушнете другата страна. Бидејќи може би на овој свет вистина има попаметни луѓе од вас. Од мене, од тебе и од сите нас овде. И има. И така учиме едни со други. Значи, суетата и егото ништо не ми помогна за живота. Трпението, културата, стабилноста која што човек ја почувствува во вашиот глас. Првиот момент кога ќе почувствуваат дека ви трепери гласот или дека ви се фаќа гласот, значи дека ништо не е во ред со вас и дека или не се чувствувате добро, или пак се чувствува слабост, а гласот се фаќа најчесто поради нервоза. Кога ќе излегувате во јавност, дали да презентирате нешто пред, да речеме, одреден борд на директори, дали ќе излезете на медиуми на телевизија, дали ќе излезете овде и ќе вршите предавање по однос на тоа, обсесив компалсив, добро. Значи, вие мора да знаете дека не смеете при тоа. Значи, ова ви е мој совет, одлично искуство. Различни се кај секој човек советите, но во суштина едно е сигурно дека излегувањето пред јавност, каде што вие го користите гласот и каде што ја користите појавата, вие не смеете да јадете барем 20-тина до 30 минути пред настап. Значи, под настап подразбирам. Ова е настап на телевизија, на презентација, на дебата, значи, каде било.
Не смеете да јавете. Зошто не смеете да јавете? Не смеете да јавете затоа што ќе ви се произведува плунка во текот на настапот, а со самото произведување на плунка вие ќе добивате цело време нагон за исплукување на таа плунка. И да се да разбереме, мислам, тоа е многу седјачки. Истовремено, немојте пред настап, кога излегувате, да застанете некој вака позади и кој каже што не ме гледа, и вака да стоите позади, вака... Значи, вашиот глас си е природен. Каков што си е вашиот глас сега додека седите, истиот глас е и овде кога ќе застанете. Не е тоа дека сега јас овде ќе застанам, и одеднаш тука мене гласот нешто ми е променен, бидејќи не знам друга е. Не знам како да ви обяснам, четврта димензија ми се јавува, не? Значи, едноставно гласот си е истиот, нормален, природен. Колку повеќе вие не го му правите, гласните жици ви се задебелуваат. Кај женските тоа е многу страшно, кај машките истовремено е многу погубно затоа што може, еве јас само три пати што направив, веќе ми се фаќаат гласните жици, додуша ги од малку урлање ми изминати ветеноги, ама добро. Значи, немојте да се дозволите такво нешто да правите, затоа што гласните жици ќе ги обтоварите до тој степен што само контра услуга ќе ви направат. Услуга во никој случај нема да имате. Пиење црвено вино, значи тоа ќе го прецизирам сега, а потоа ќе се префрлам на генерално на алкохолот. Пиење црвено вино пред излегување во јавност да говорите е многу лоша работа. Поради една единствена состојка во виното црвено конкретно, а тоа е танинот. Танинот реагира многу на гласните жици, особено на нивно задебелување. Да не правиме муабе дека, доколку некој ви рече, напи се едно виски да те опушти, лап ми едно диазе памче да те опушти, вие тука немате контрола врз себе си. Ако вие се појавите, барем и малку под тејство на алкохол на екран, може да зарушите како многу мои колеги, кои што, кога се појавиле на екран, вака, се подгубиле. А имате доволно видеа на YouTube да погледнете како тоа зарушува неслабно. Не само што ќе ви се смее народот од видеото, никогаш во животот нема да се бавите со професија од сериозен карактер. Значи, одедно напи се, опушти се, толку ви е. Значи, тоа е многу лошо. Затоа не дозволувајте да земате примери од луѓе кои што ви велат дека треба да се опуштиш. Ако сакате да се опуштите, напијте се чај без шекер, без лимон. Може со малку мед, не многу врел, бидејќи се што е врело многу смета на грло, пречи на грлото. Кафето може да ви го надкрене адреналинот, особено доколку има шекер во него, може да ви го надкрене адреналинот и одеднаш да се чувствувате многу по-хиперактивни, а за да се чувствувате многу по-хиперактивни е многу лошо затоа што не може да предавате вака и да објаснувате многу и при тоа да мавтате многу со рацете и вака има ниједно конкретно да се обземе и да спругувате многу брзо, бидејќи и према да разбира. Практични совети. Кога овие се работи кои што верувајте ли ги и мене ми ги кажувале и си велите абај. Е не абај. Но што стварно ви ги кажувам, вистина ви ги кажувам од искуство и јас си седев така како вас во публика и викам аха, добро, нема кај да важи. Океј, поз. Ама работата беше во тоа што вистина било така. И ми сима случајно и глас да ми се фати кога не треба, а вистина не треба, во. Ми сима случајно и вака да се гадам хиперактивен, вака од многу кафе, нешто да мислим нешто. Пред да имате некаков сериозен настап, особено за почеток, кога немате многу искуство со тие работи пред првите излегувања, например, во комуникацијата, немојте да дозволите да не спиете на вечер. За убава контрола на гласот, за убава контрола на мислата, јас знам дека моментот беше да зборуваме за комуникацијски вештини, ама вакви препораки се во суштина од многу, ми доаѓа само круцијално да кажам, од многу голема важност за вас. Гледајте да се наспиете убаво барем минимум 6
часа. Бидејќи тие 6 часа ќе ви ги одморат гласните жици и организмот и ќе бидете смирени. Минимум 6 до 8, не може да се преспиете. Тоа е исто многу лошо. Дали имате некои прашања до сега? Немате прашања? Браво! Одличен сум. Не, сериозно, сигурно имате нешто да прашате. Мислам, јас ќе си продолжам, минем максимумот за сам со себе да се зборувам, ми е 59,5 минути, така да, без престан. Така што, верувајте ми, ако сакате да ме прекинете, прекинете ме. Ова ви кажа, ви велам пред камера, а вака можам 8 сати да зборувам. Ама ниту јас имам време, ниту вие имате време за тоа. Доколку држите презентација, доколку се обраќате на јавноста на странски јазик, немојте тоа да ви представува проблем, затоа што ако вие сте се чувствувале толку многу сигурни да прифатите да се обраќате на странски јазик, тоа значи дека вие тоа го можете. Бидејќи ако вие не се чувствувате способни и сигурни да зборувате на англиски, тогаш нема ни да прифатите. И немојте тоа затоа што е странски јазик во прашање, немојте тоа да ви представува проблем или да ве буни. Да, тоа сте, например, убави вешни за опуштање, пред да излезете во јавност, да, убава е вака брат на протекнете, само немојте многу да се извадувате, оти може да се истегнете во ступа, по тоа нема никде да излезете. Повтарам во ступа. Така што странскиот јазик исто нека не ви представува проблем. Говорот на телото. Сериозно ме прашувам, значи прекинувајте ме слободно, со кревање на рака, со зборување, со што сакате, значи овде сум ви на располагање, да зборуваме, сум ви на располагање овде, до 19.15, ми се чини. Да. Говорот на... Да, повеќе. Само, ако да после да се навалите. Да. Дали лесно да се прослуза некој шо важен, според? Некој шо лајто, не мислам, може да се предупреди. Лајто ми е, имаш не да рога. Да, да ја гледаш. Штета што ја прекинеа во втора сезона. Да, пошто сум джанки за ТВ серии, тоа дефинитивно се учи многу, особено за комуникацијата. Се препознава човек кога лаже. Се препознава човек кога лаже затоа што во суштина, ама не можете да го препознаете, например, човек кога лаже, пака од аспект на огромна толпа, но кога разговарате еден со друг или кога сте во дебата ставени, каде што не знам, новинар ве викнал ви од една страна и противник ваш од друга страна, и кога имате можност да го гледате човекот во очи, одма се познава тоа. Затоа што едноставно ќе избегнува со поглед, ќе му подмрднува устата вака или ќе прави некои чудни тикови кои што издаваат лажност. Има многу фацијални мускули кои што ги издаваат луѓето кои што лажат, но таквите фацијални мускули треба сериозно да седнете и да си распрочитате за сето тоа. Да, например, ќе дојде да се почешате, значи има многу работи. И треба да имате комуникација комплетно вака со публиката, затоа што јас можам, например, да си застанам овде, да си седнам на столчево и да си зборувам вака цел ден, да си гледам позади во сивион стол, што е, или боја е, не гледам. Далеко ми е за тридимензионално да го сватам дали е. И да си зборувам и да си зборувам и никој од вас да не ме слуша. Дел само ќе изгубат интерес, позади 100% ќе изгубат интерес. И ваквото екс-катедра обраќање е во суштина според мене многу лошо. Јас се извинувам, професоре, не знам. Да, значи, во суштина, јас сум од тие кои што се залагаат тоа што го имате на ум, да го кажувате искрено. Значи, да не се правите на улови, например, кога се обраќате на луѓето, или да не се правите да се обидете нешто да заскриете, ако освен, доколку, немате, ама, вистинска специјалност за заскривање на работите. Ама не верувам дека некој од вас сака политичар да биде обидина.